Штипскиот ултрамаратонец Тони Манев цел живот е посветен на спортот, а последните 6 години активно со планинско трчање, откако претходно бил и успешен фудбалер. Како што вели за телевизија Еднетал, желбата за овој спорт е да се сака планината и природата. Цел живот се бава со спорт, претходно со фудбал, меѓутоа ете овие 6 години веќе активно со трчање, погодно планинско трчање. Значи желбата е најпрво мора да ја сакате планината, природата за да може да влезете во овој спорт. А сена така е колку си има желба и колкави се можностите, нели, физичките можности. Манев претходно направи еден голем успех со тоа што настапи на трака со висинско качување во Словенија во должина од над 170 километри. Таа трака ми беше еден голем предизвик, 178 километри на Крајска гора и Австријските Алпи. Значи, чувството феноменално, пред се за тоа што успеав да ја издржам, па и во некој пласмана категорија, да речеме, бев 14-ти, така да презадоволен од таа трка, и ако тогаш мислев дека ќе ја завршам таа трка и тука ќе застанам и нема да трчам веќе подолги трки, меѓутоа се роди некоја друга желба, така да... Пред Штипскиот ултрамаратонец сега следува уште еден голем предизвик, трка на Алпите во должина од 250 километри. И оваа трка ќе биде на во Швейцарија, Eiger Trail, значи на Алпите ќе се одвива и во должина од 250 километри, со искачување од 18.000 метри. Значи, многу потешка трка, многу позахтевна, една од најдолгите во Европа, каде што и бројот на учесници е ограничен 150, така да има срека, поготово бидејќи собрав доволно поени од претходната трка за да настапам, тука дека има и критериуми, кои што мора да ги исполните, не може секој да трча таму. Траката на Алпите е закажена за 17 јули, а подготовките за истите траат веќе подолг период, а на оваа трака Манев очекува истата ја заврши успешно. Оваа трка е на 17-ти овој месец, јули, на 14-ти треба да замина. Припремите веќе 3-4 месеци интензивно се спремам. Овој период сега малку да го намалиме темпото, нели? Телото сепак треба и малку и да се одмори. Мислам дека сум спремен, убеден сум дека сум спремен и дека ќе успеам да ја издржам оваа трка. Па нормално, првото нешто е да се успее да се заврши трката, бидејќи овие трки се толку тешки, да кажам, така што голем дел од учесниците не ја ни завршуваат трката, како и на Крајска гора, кога бев дека преку 36 луѓе не успеа да стигнат до целта. Значи, првата цел е да се заврши, а секој подобар резултат, подобар пласман е поголем успех за мене. Манев 6 до 7 месеци е фокусиран за оваа трака. Вели дека нема да застане тука по завршувањето на траката која е пред него. Потоа ќе се фокусира на следни траки на кои ќе настапува, додека се чувствува физички, психички добар за овие предизвици.